видов компанија каде што 90% од фактурите ги книжеше врз основа на скенирање на баркод. Така да таа дигитална трансформација се случува и нормално е како процес да постои, но секогаш викам дека ништо не може да те замени ако ти сам себе си сигурен, заради тоа што сопственото знаење едноставно никој не може да ти го земе, па макар нити компјутер, на крајот на денот да, може оние мануелни процеси ќе се сведат на минимум. Јас уште пред многу години, мислам дека дури беше пред ковидот, видов компанија каде што 90% од фактурите ги книжеше врз основа на скенирање на баркод. Значи, на самиот документ кој што стигаше, они лепат баркод и со тој баркод, само со читач поминува преку баркод и он евидентира и книжи. Сега некој ќе рече: „Добро, како ќе препознае?“ Може од, ајде да речеме, од 100 фактури влезни, да речеме влезни фактури, можеби, ајде, 10 фактури или некои 10% ќе бидат фактури кои што треба да бидат различни, можеби не треба да биде трошок, може треба да биде средство, треба да биде залиха, но веќе таа трансформација многу поодамна ни се случи, уште пред вештачката интелигенција. Не можам да се сложам дека може да замени, но апсолутно многу може да го олесни процесот во самото тековно работење.